Ние се наоѓаме точно пред занаетчискиот дом во нашата општина, каде што пред многу години, односно 1939 година, е изграден од страна на занаетчиите и тоа на волонтерска база. Занаетчиите не само овој објект, него и многу објекти во нашата земја оставиле како белези од нивната честна и многу скромна работа. Занаетчиството во моментот се наоѓа во многу незавидна положба. Бидејќи занаетчиите не зборуваат многу, никогаш не протестирале, занаетчиите ставиле вакви белези кои што со векови, години, децении, векови зборуваат за нивните дела и мораме да ги почитуваме и да ги слушаме нивните потреби. И пред ковид кризата старите занаетчиства беа многу во тешка ситуација, бидејќи кај нив немаше пазар, нелојална конкуренција, донесување од странство разни сувенири и неавтентични за нашата држава. И затоа да старите занаети беа во тешка положба, а особено сега и со пандемијата, ние како комора побаравме од институциите и од владата помош, каде што влеговме во сите, буквално сите пакети на помош, но дали е тоа доволно? Не е доволно, бидејќи занаетчиството се соочува со уште една чума, а тоа е нелојалната конкуренција или поточно сивата економија. И нелегалната продажба на продуктите во интернет платформи, и тоа е многу голем проблем во денешно време за занаетчиството, и затоа треба многу внимателно институциите и државата да преземе чекори, и тоа строги чекори кон запирање на нелегалната трговија или односно сивата економија, за помагање или субвенционирање трајно на старите занаети, ако сакаме да имаме придобивки од старите занаети, а новите занаети да ги заштити со строги контроли од страна на сивата економија. Затоа е потребна одма директна помош на државата, да не престане ова помош и ова грижа што ни ја дава сега. И мислам дека ако веќе престане пандемијата, ако почне вакцинацијата, ако се опуштиме, ако се опуштат рестриктивните мерки, дури после една или една и пол години, две години, да се залеча занаетчиството во нашата држава, бидејќи тешко подгодено од пандемијата, од сивата економија и од ред други непогодности. Занаетчиството, ви кажам, се претега од градежничство до туризмот, за нечиите можат да бидат ем добри мајстори, ем добри амбасадори на нашата држава.